1970 година, како дел од тогашниот сојуз на еколози во поранешна Република Југославија, се истакнуваат поединечни истражувачи од Македонија, како професорот доктор Љупчо Групче. Па така, во рамките на сојузот се формира едно друштво на еколози на Македонија. За таа малку подосно, 1972 година, се одвои како посебно друштво. Македонското еколошко друштво. После 2004-2005 година, почна да се појавуваат можности за спроведување на меѓународни проекти. Кој се разбира, бара еден поинаков аспект на нивното спроведување и различни капацитети, но и со различни квалитети. Во смисла на истражувачи, луѓе кои се занимаваат со односи со јавност, со управување, со проекти и така натаму. Тогаш раководството реши, предводено од тогашниот председател професорот Љупчо Меловски, дека прва и основна цел во развојот на друштвото е создавање на нови капацитети. Особено ми е драго дека, иако по професија сум информатичар, љубовта и пасијата кон истражувањето и проучувањето на живиот свет ми овозможи да моето хоби ми прерасне во професија. Во 2009 година станав дел од тој тим. Проектите се зголемува, активностите растеа, резултатите се зголемува, но кога си дел од тој тим, не си свесен за тоа како се развиваат работите и колкава е вредноста на МЕД како организација. Македонското еколошко друштво трае. Трае 5 децении. Затоа што е фундирано на силни темели поставени од основоположниците и затоа што до ден денешен неговиот развој базира на ентузијазмот, инспиративноста, креативноста на неговите членови, соработници и вработени, кои ја исполнуваат неговата визија и цел. Важно е да ја продолжиме работата, да го продолжиме ентузијазмот на неговите основоположници, на професорот Групче и професорот Меловски. Денес МЕД клучува еден сериозен тим од 25 вработени со главна канцеларија во Скопје, локална канцеларија во Ресен, која што и понатаму ќе продолжи да расте, особено затоа што сме свесни за областите и експертизата која што ни недостасува, за да можеме комплетно да ги опфатиме прашањата поврзани со зачувување на природата и животната средина во Македонија, но и на прекогранично ниво. Македонското еколошко друштво веќе 20 години делува во Преспанскиот регион, но со локалната канцеларија за прв пат добивме место од каде што може да ги координираме сите активности со сите чинители кои делуваат во Преспанскиот регион. Самиот почеток со работата на заштита на Балканскиот рис вклучуваше многу научни методи кои што ги подкрепува активностите кои ги правевме во заштита на рисот, а тоа пред се вклучуваше мониторинг и проценка на популацијата на Балканскиот рис. Тоа за мене беше еден баш прав почеток, каде што експерти од странство со огромно искуство во мониторинг и проучување на евразискиот рис не учеа и ни покажуваа како се имплементираат тие научни методи. МЕД преку своите стручни капацитети и знаења помага при креирање на законските основи на заштита на овие видови живеалишта или пак други природни вредности, и МЕД активно учествува во последните 15-20 години преку своји истражувања, преку давање на насоки за заштита на одредени локалитети. Една од главните мисии на друштвото е унапредување на науката, на научната мисла, поврзана со животната средина, со заштитата на природата, со екологијата воопшто.
друштвото е подпишано над 150 научни публикации во локални писанија. Доаѓаме и до врвни списанија. Често пати сме делови од такви големи меѓународни истражувачки тимови, што значи дека нашата работа е релевантна на меѓународно ниво и даваме рамноправен придонос многу други истражувачи од Европа и од истражувачки центри. Особено сум горд што во последните десетина години ја развиваме и поддржуваме онаа програма за поддршка на млади еколози, која сега се вика во чест на професорот Љупчо Меловски, преку која успеваме да финансиски и на секаков друг можен начин поддржиме млади истражувачи од нашата држава кои се вклучуваат, односно самите планираат, креираат и спроведуваат научно-истражувачки проекти од различни области на екологијата. Тоа е навистина една благородна активност која спроведува Македонското еколошко друштво, особено имајќи предвид дека ваквата поддршка од државните институции изостанува. Ова е времето. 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 Ова е времето во кое ние мораме да ги вложиме сите напори за да можеме да го продолжиме делото, целта и мисијата на Македонското еколошко друштво, поставени како стратешки цели пред 50-тина години. Во кое е поважно од било кога да се носат одлуки базирани на наука, кога се поврзани со одлучување од проблематиката на заштита на природата. Во кое екологијата мора да има меѓународен пристап. Каде што науката и управувањето треба да поедат рака под рака. Кога научници од сите полиња можат и треба да придонесат во заштита на животната средина и екологијата. Кога еколошкото образование треба да биде дел од формалното образование и да ги опфати сите возраси, вклучувајќи од најмладите до најпозрасните. Во кое сите ние треба да имаме важна улога во зачувување на нашето национално природно богатство. Ова е времето во кое имаме доволно капацитети и експертиза за да исполниме нашата стратегија и мисијата и визијата на МЕД. Ова е времето во кое можеме слободно да си го честитаме нашиот 50 годишен голем јубилеј на изминатите успеси кои сите заеднички сме ги оствариле и да си пожелиме и понатамошна успешна работа. Че земја што ми припаја нама и обрска што не можам на друг да ја дам ме боли. Кога гледам човек брзан со маска, ко да не е наша туку земја вон земјанска. Имај желба, имај верба, имај сила, земји била и за чисти земја гнила, како што некогаш била смела, храброст, малку важност, многу снажност и појавата во јавност, ке ти стане секој дневна стварност. Засукај ракави, за чисти градови, за чиста поштина, на твојата општина.